Sinoć okolo 6 časa od popladne se slučila saobraćajna nesreća sa smrtna posledica kaj 66-godišen Viničanec. Na 13. decembri 2020. godina v 18 časa od Vovinica na ulicata Kruševska Republika, patničko motorno vozilo Fiat Punto so vinički registarski odnaki upravovano od ZP 40 godini od Vinica, udrilo vo pešak MG 66 godini. По несреќата МГ со возило на итна медицинска помош бил пренесен во здравствен дом Виница, каде била констатирана смрт. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и увидна екипа од полициската станица во Виница.